Во недела ќе се одигра над преварите од третото коло од втората македонска фудбалска лига, а гледач на телевизија Емнет ќе имаат ексклузивна можност само на Емнет да го проследи на преворот меѓу Брегалница и Каменица Саса, кој се игра на градскиот стадион во Штип. Сините на Трајче Сенев сезоната ја стартуваа според посокуваното со две победи во низа, а против Рударите кои се уште немаат триумф ќе атакува на трета победа во низа. Фаворитската улога ќе биде на страната на Брегалница, а Саса во Штип доаѓа по изненадување и бодови. Рударите минатата сезона во последното коло се спаси и го избори обстанокот. Во новата сезона сакаат да бидат стабилни второлигаши, а на стартот од истата имаат реми пораз. Главен судија на мечот ќе биде Надирем Тефико од Куманово, а преносот на телевизија Емнет ќе започне во 16 часот.